Долга ноќем предстои на околу 1000 рударски семејства од пробишти Бикрива Паланка. За утре во основниот суд е закажано рочиште на кое ќе се одлучува за евентуален стечај на Индоминерали. Во ова стечајна постапка, значи, ќе бидат повикани предлагачот за отварена стечајна постапка пред Индоминерали, а на истото рочиште ќе бидат повикани и представниците на предлагачот со представниците на Индоминерали и Метали да се усогласат дали има услови за отварање на стечајна постапка или не. За утре закажаното рочиште иницираше пресконференција на кривопаланечките социјалдемократи. Повеќе од 1000 рудари кои остануваат без работа. Многу од нив задолжени со кредити и неплатени сметки, како последица на неисплатените плати од неколку месеци, оставени да се снаоѓаат како знаат и умеат. Предходно синдикатот во неколку наврати реагираше на лошите услови за работа во рудникот. И тера работниците да работат без заштитна опрема, да се купуваат од дома чизми, да се купуваат од дома заштитни одела, па дури и обичен селотеп, ние што викаме за некоја жица да изолират. Значи газите, како газди, они дојдат, печалат и одат. Меѓутоа, не знам каде е душата на овие што водат директно па, со... Индиската компанија Индоминерали, која е собственик на рудниците, должи огромна сума на пари за концесија, неплатена електрична енергија, транспорт на суровините, неплатени придонеси и бенефициран стаж на работниците и најмалку 3 плати. Евентуалното прогласување на стечај дополнително ќе ја продолжи агонијата на рударите од Добрево и Тораница. Поради ова, рударите бараат активен стечај и давање можност на една од двете заинтересирани фирми да ги преземат рудниците.